Почитувани гледачи, добар ден. Нова работна недела е пред нас, но и новој за ние на вестите. Останете со нас. Директорот на водостопанство Кумановско-Липковско поле, Оливер Илиевски, денеска поднесе четврта кривична пријава против лицата ФФ, СГ и СЛ за сторени кривични дела злосторничко здружување, злоупотреба на службена положба и овластување, измама во служба, фалсификување на службена исправа, проневера во служба, несовесно работење во служба, фалсификување или уништување на деловни книги, фалсификување на исправа и употреба на исправа со невистинита содржина. Како што ветивме, продолжуваме со јавно обелоденување на криминалот кој е направен од предходната гарнитура на власт во водостопанство Куманово, односно каде завршиле моите и вашите пари. Денеска поднесовме четврта кривична пријава против лицата ФФ, СД и СЛ за сторени кривични дела, злоупотреба на службена положба и овластување, измама во служба, фалсификување на службена исправа, проневера во служба, несовесно работење во служба, фалсификување или уништување на деловни книги. Овие лица во 2016 година извршиле набавка на 992 метри кубни песок од стоварище и за истиот направиле фиктивни документи, односно фиктивни приемници во магазин и фиктивни испратници од магазин со фалсификувани подписи. За потрошениот песок не постојат работни налози во водостопанство Куманово. Оттука може да се заклучи дека истиот воопшто не е ни донесен, нити употребен. За да не бидам реплициран од страна на раководството на ДПМН, дека поднесувам пријави врз основа на некакви изјави од вработени, на кои јас сум им бил предпоставен, го поканувам целиот извршен комитет на ВМРО ДПМН, заедно со вас медиумите, да излеземе на лице место и еден од пријавените, односно нивниот подпредседател, да ни покаже каде е уграден овој песок. Имено, со овој песок, заедно со огромна количина на цемент која е набавена, може да се избетонираат околу 6600 метри квадратни површина. Ние, како и досега, ќе продолжиме да ги преземаме сите мерки и постапки за искоренување на криминалот и корупцијата, кои биле пракса на владењето на ВМРО ДПМН и вакво практицирање на власт никогаш да не се повтори. Пожарникарите од Територијалната противпожарна единица Куманово вчера бележа две интервенции во доменот на својата работа. Како што информираат од Регионалниот центар за управување со кризи, во период од 14.45 до 16.10 часот, тројца пожарникари со едно противпожарно возило гаснеле запалена сува трева во атарот на селото Проевце. Предходно од 11 до 11.30, четворица пожарникари гаснеле запален смет на улицата Веселин Маслеша. До крајот на годинава ќе се избере изведувач на втората фаза од железничкото поврзување со Бугарија, а конкретни градежни работи на терен се очекуваат на почетокот од 2020 година. Од Министерството посочува дека на тендерот биле доставени 25 понуди од заинтересирани компании, при што најповолниот понудувач што ќе ја гради пругата ќе се знае по завршувањето на втората фаза од тендерската постапка. Вториот поред тендер беше објавен пред една година, откако предходно беше поништена првичната постапка за избор на најповолен понудувач. Ваквиот развој на настаните го одоговлечи отпочнувањето на градежните работи на терен за изведба на пругата од Белјаковце до Крива Паланка. Жителите на Кумановското село Шупли Камен ја обвинуваа државата дека нема контрола врз фирмите на кои им дала концесија за експлоатација на песок, поради што бесмислено се искористуваат овој природен ресурс без да се води грижа за животната средина и за локалните интереси. Владата на Република Македонија има дадено под концесија на водостопанство на Република Македонија да го уредува речното корито. Меѓутоа, водостопанство на Република Македонија, бидејќи нема механизација,
Случува договор со некоја приватна фирма од Скопје, 4БД, и таа фирма треба да врши врз база на елаборат и така натаму, да врши уредување на речното корито. Меѓутоа, таа фирма исто нема механизација и го издава во концесијата на друга фирма која се вика Профи Компани од населба Илинден од Скопско. И сега Профи Компани не се однесува така врз база на усвоениот елаборат и така натаму, а пак Водостопанство на Република Македонија, кое е надлежно со свој инженер секојдневно кога се врши ова експлоатација на песок, нели кај што е некаде повисоко треба да се симне, не праќа луѓе од Скопје да вршат надледување во работното време, например, од 8 до 16 или 17 часот. И сега ова фирма овдека врши ископ, неверојатна работа, дење ноќе се работи и до 2 сат до полноќ. Значи крвнички се експлоатира, само песок. Ништо нема од уредување на речното корито. И сега со тоа ние сме животно загрозени, затоа што овај пумпите и бунарите од левата и од десната страна ни пресушија, бидејќи нивото на водата е спуштија за 7-8 метра. Другиот проблем е многу голем, што кога возат камиони да експлоатират песок, возат како ненормални, како да се изразам, со голема брзина и прашина лета лево-десно и ни ги загадува сите овошни насади, раноградинарски култури, бавчите и така натаму. Исто така, многу голем проблем е што ние, селаните на Шупли Камен, имаме посет од другата страна на река Пчиња. Меѓутоа, сега сме одсечени, не можеме да поминеме ниту со трактори, ниту со стока од другата страна, не можеме да си ги обработуваме нивите, не можеме жетва да направиме и така натаму. Значи, тоа се нашите големи проблеми што ги имаме од ова експлоатација на песок. Нема каде не сме се обратиле, имаме еден куп документација и до Обштина Куманово, и до градоначалникот на Обштина Куманово, и до Министерство за животна средина, и до инспекторатот кој е надлежен за ова работа да ја надледува. Секаде до сите институции се имаме обратено, до СВР Куманово и така натаму. Сите си се тргаат, никој ништо не превзема. Нашите барања на местото население село Шупли Камен се следни. Надлежните органи веднаш да му го одземат одобрението за концесија на песокот, бидејќи истите не се придржуваат кон договорните обврски и изготвениот и усвоен елаборат за уредување на речното корито. Второ барање. Апелираме и го повикуваме основното јавно обвинителство и Министерството за внатрешни работи, согласно своите надлежности, да го испитаат ова криминално излосторничко исцрпување на песок од река Пчиња во атарот на село Шупли Камен. И доколку утврдат некои злоупотреби, да си превземат соодветни санкции према фирмите. Бараме, уште прв пат кога дојдоа да копат, од нас страна беа преземени мерки, беше известен градоначалникот, отидоме кај градоначалникот, тој ни препрати во инспекцијски служби, отидоме таму, со писно тоа. Инспекцијски служби, кај ние не сме надлежни на тоа, не испратија во Скопје, кај таа главна инспекторка. От тука отидаме кај директорот на Водостопанство. Тој каже, ја не сум надлежен за ова, тоа е инспекцијски служби на Република Северна Македонија, кај нив да се обрати. Се обратиме таа, дојде веќе. Што направи, како направи, што и направи, не може да зборам у неизвестно име. Значи, прво и основно што треба, и ургентно, тоа значи веднаш утре, треба да донесат голема количина на овој песок петка и да направат премостување онде на реката, за да би можеле луѓето да се ја соберат летнината од другата страна на река, бидејќи една четвртина од нивите на село Шупли Камен се наоѓаат од таа страна на рекава, то што значи дека најверојатно ќе остане летнината несоберана. Ако тоа не го направат и овие наши барања не бидат земени во предвид, ние во наредниот период, веројатно ќе бидете дополнително известени, ќе настапиме малку подрастично, односно ќе извршиме блокирање на нивната база и нема да им дозволиме ниту влез, ниту излез на камиони и нивни службени возила. А се разбира дека ние како местна заедница преку
адвокат ќе им поднесеме кривична пријава заради ова овај несовесно работење и најверојатно овај постапување несогласно договорните обврски и изготвената документација која го прати тој договор. На што толку завршеното Европско првенство за младинки во Б дивизијата, македонската репрезентација го заврши настапот на 6-то место од вкупно 8 репрезентации, што представува неуспех. За споредба пред 2 години на Европско кадетско првенство во Скопје, истата генерација од вкупно 10 селекции на крајот се пласира на 4-то место. Секако, кога ќе се направи завршна анализа на постигнатиот резултат, тој не соодвествува со можностите на оваа генерација, која се чини доколку беше подобро водена од клупата, можеше да направи поголем успех. Селекторката Дамчевска на шампионатот постојано комбинираше во играта со некои ракометарки и не успеа да го најде вистинскиот модел на играта на нашата репрезентација. Поради тоа за неуспехот во Литванија, токму таа ја сноси одговорноста. А сега останува да видиме каква ќе биде нејзината судбина во понатамошниот период. Во секој случај, четирите репрезентативки следната сезона би требало да бидат едни од главните адути во играта на Куманово, а добра вест што тие се веќе во полн надпреварувачки ритам. Настапот во Литванија за младите ракометарки на Куманово представува ново драгоцено искуство во нивната понатамошна кариера. Регулаторната комисија за енергетика одлучи од ноќеска на полнот бензините да поевтинат за 1 денар, додека дизелот ќе се намали за половина денар. Евросупер БС95 ќе се продава за 69,5 денари за 1 литар, додека Евросупер БС98 за 71,5 денари за литар. 1 литар дизел евродизел ќе чини 61,5 денари. Регулаторната комисија за енергетика ја донесе одлуката врз основа на цените на нафтените деривати на светскиот пазар и курсот на денарот во однос на доларот. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. Новиот предлог закон за јавно обвинителство, кој што минатата недела го презентираше премиерот Заев, утре влегува во собраниска процедура. Владеачката партија очекува предлогот да најде на одобрување меѓу пратениците и со потребното двотретинско мнозинство да се донесе законот според кој што специјалното јавно обвинителство ќе се интегрира во јавното обвинителство за организиран криминал. За опозицијата предлогот е делумно прифатлив, иако деталите допрва ќе се чешлаат. Сепак, она што за ВМРО ДПМН е во моментов е неприфатливо, е предлогот на Заев новото обвинителство да го предводи актуелната шефица на обвинителството за организиран криминал Вилма Русковска. Ваквиот став на опозицијата предизвикува зачуденост во Правда, откаде вела дека токму опозицијската партија предложила СЈО да биде дел од обвинителството за организиран криминал, а при тоа не предложиле смена на Русковска. Од ДУИ со јасна подршка за предложеното решение, но велат кој ќе го води новоформираното обвинителство, не треба да одлучуваат партиите, туку Советот на јавни обвинители. Законот ќе го подржи и БЕСА, но под услов предходно да се договори датумот за предвремени избори. Амбасадорот Жбогар нагласи дека е видливо оти во земјава се поставува судска пракса за борба против корупција на високо ниво и во таа смисла изрази подршка на јавното обвинителство со цел да биде поангажирано и да работи на вакви случаи. Во државата нема причини за политичка криза. Институциите функционираат, јавното обвинителство е функционално, а функционира и специјалното јавно обвинителство. Точно е дека специјалната јавна обвинителка Јанева поднесе оставка и тоа го имаме предвид и свесни сме за тоа. Но СЈО ќе продолжи да функционира до 15 септември.
До тогаш има доволно време политичките лидери да размислат на кој начин ќе продолжи работата на СЈО, а една од можностите е тоа да биде интегрирано во рамки на општото јавно обвинителство и има време тоа да се реши, порача амбасадорот Жбогар. Председателот Стево Пендаровски побара од надлежните што е можно побрзо да го реши случајот Рекет и да не се остави ни најмал простор за сомнеш. Последниве денови сме сведоци на една крупна афера која има многу спекулации, која очигледно оди низ многу слоеви на нашето општество и економски, и криминални, и политички за жал. И јас од оваа позиција не гледам политички притисок, ако кажам дека инсистирам државните органи во таа така наречена и ситуација или случај Рекет, да ја истераат работата што е можно побрзо до крај. Навистина, до крај, за да не се остави ни најмал простор за сумнеш дека некој некого штити или дека повторно се рециклираат некои лоши практики од минатото, истакна Пендаровски. Времето денеска беше сончево. Ке дува слаб до умерен ветер, претежно од северозападен правец. Максималната температура се искачи до 32 степени, а минималната беше 17. За утре метролозите најавуваат претежно сончево време, максималната температура да достигне до 30 степени, а минималната до 17. И со информацијата за времето ги завршуваме и денешните вести. Имајте убава и пријатна вечер и се гледаме повторно утре во исто време. Довидување.